Прво да се заблагодарам и на претседателот и на управниот одбор на комората што ни дадоа можност да се видиме, да размениме мислења, да ги согледаме проблемите кои и ги знаеме, кои не тиштат сите во градот. Она што можам да го кажам и тоа што го ветив е да бидеме партнер, да бидам партнер со локалната, со стопанската комора, еден заемен партнерски однос. Им кажав дека по професија сум лекар и дека не мислам да бидам бизнисмен. Меѓутоа, ќе ми треба партнерски однос со нив, во еден таков однос да ги сублимираме сите проблеми, да ја отвориме вратата на локалната самоуправа и заедно да ги решаваме проблемите. Иницирав и една можност од моја страна, два пати на два месеци, да се сретниме, ама не декларативно, него со претставници кои тие ќе ги одредат на комората и да ги решаваме тековните проблеми, да пробаме да ги откочиме работите со кои се среќаваат. А добро кажавте, генералниот урбанистички план, дуповите, патната инфраструктура, прочистителната станица, енергенсите од типот топлификација, гасификација, тоа се проблемите кои овие луѓе ги мачат. Бев информиран дека дел од капиталот веќе се изнесува надвор. Зошто да не направиме добри услови Битола да биде општина која ќе овозможи работа на сите? Едноставно, моја интенција е да бидам татко на сите, да не ги делам луѓето по никој основ, најмалку политички. Вратата да биде отворена во еден партнерски, сериозен однос од кој многу од нив, многу работи ќе можам да ги осознам, да ги научам, зашто тие се тие луѓе кои ги знаат проблемите, кои ќе ни укажат и како заедно да ги решиме. Исклучиво партнерски однос.